откако започна кампањата за првиот круг председателски избори, кој што ќе кулминира сега во среда за 2-3 дена од денеска, енергијата, емоцијата, желбата на граѓаните без разлика на нивната етничка припадност навистина е, би рекол, на едно високо ниво. Обединувањето околу желбата за промени и обединувањето околу ВМРО-ДПМН е како никогаш порано огромно. Вакво обединување, кое што никогаш порано изминативе три децении не се случило во Македонија, после победата на 8 мај обврзува и представува голема обврска за нас, лидерството во ВМРО-ДПМН, да одговориме на вашите очекувања, на очекувањата на граѓаните, а јас сум убеден дека, имајќи го предвид мотивот и желбата да успееме да ја направиме конечно оваа наша заедничка татковина Македонија пристојна европска држава, кај нас е голем, и убеден сум дека вашите очекувања ќе ги оправдаме и од Македонија ќе направиме пристојно место за живење. Кога зборувам отворено за криминалот на Демократската унија за интеграција и кога зборувам за криминалот на првенците во Демократската унија за интеграција, тие мене ме обвинуваат дека сум бил антиалбанец. Зошто? Затоа што сум го обвинувал Али Ахмети дека неговиот мит на идеолог падна со првиот момент кога неговиот сват одлучи да вози Rolls-Royce, додека народот овдека во Сарај, во Чаир, во Тетово, во Гостивар, едвај крпи крај со крај и едвај го поминува месецот, кога неговиот голобрат внук за неколку десетици милиони евра одлучи да купува трговски центар во центарот на Скопје, кога семејството на неговиот најблизок соработник Артан Груби одлучи низ градовите во Македонија да купува имоти вредни десетици милиони евра, и кога го поставува прашањето од каде пари за сето тоа. И тогаш тие ме обвинија дека сум бил антиалбанец. Мене тоа не ме погоди. Тоа дополнително ме мотивира да продолжам да се борам против криминалците во политиката, па без разлика дали тие биле албанци, македонци, бошњаци, турци, срби, власи, роми. Мојата единствена цел е конечно во Македонија да изгрее сонцето и сите оние криминалци во политиката кои што се богатат на вашиот грб, без разлика на нивната етничка и верска припадност, не одговараат за сето она кое што им го сториле на граѓаните во Македонија, без разлика на нивната етничка, верска и политичка припадност. И ќе продолжам да се борам. Сакам на сите граѓани овде во Сарај да им кажам дека идната влада на ВМРО-ДПМН има намера да вложи до 250 милиони евра од буџетот кон општините за проекти кои што вас ви се важни. Неколку милиони евра планираме да инвестираме овде во Сарај. Градоначалникот на Сарај го повикувам да изготви проекти. Затоа што веднаш после изборите планот ни е таму некаде 7 месец да направиме ребаланс на буџетот, а веќе во 9 месец да објавиме конкурс за проекти со кои што ќе бидат решени екзистенцијалните проблеми за многу граѓани во Сарај. Доста неделя. Време е да се обединиме, околу бројот 2, околу Гордана Силјановска Давкова, околу коалицијата Твоја Македонија и околу ВМРО-ДПМН.